لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. يقول الله عز وجل في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحتمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي إلى آخر الآية. Благодарност нам припаѓа на Аллах جل جلاله господарот и владарот на сите светови. Салаватот, селамот, мирот и спасот и благословот му припаѓаат на неговиот пегамбер Мухамед саллаллаху алейхи ва селлем, на негова фамилија, асхаби табиин и сите следбеници на овој дин кои во добро го следат до судниот ден и потоа. Ако ја отвориме Аллаховата книга Куран, благородниот Куран, ќе забележиме во Куран дека постојат поглавја. Во Куран постојат суриња кои носат имиња на животни. Па второ суре во Куран е суре Бекаре, поглавје за крава. Тоа е најголемо поглавје во Куран. Постои сурету Нахал, поглавје за пчела. Постои сурету Немал, поглавје за мравка. Постои сурето Анкебут, поглавје за пајак. И други суриња кои носат имиња на животни слично. Аллах джелле джелалуху тоа го прави со мудрост и знаење кое ние како луѓе некогаш можеме да ја допреме неговата мудрост, некогаш не. Со нас денеска е сурету Немал, поглавје за мравка. Бидејќи мравка, кога ќе се спомене меѓу народ, меѓу луѓе, секој пат се спомнува во позитивна смисла. Брз си, работлив си како мравка. Меѓутоа, не само светот на мравки, што е свет на организираност, свет на дисциплина, свет во кој има ред. А плюс, Аллах джелле джалалуху, мравките ги нарекол умем, уммет, заедница која го слави на Аллах джелле джалалуху. Заедница која го слави на Аллах джелле джалалуху. Еднаш во хадис сахих, и хадис го пренесе Ахмед, некој пејгамбер седнал под дрво и го каснала мравка и наредил да се запали цел мравјалник. И Аллах за во джелле го укорил и му рекол, зарем нареди да се запали еден уммет, еден народ, една заедница, ту саббихуллах, народ кој го слави, кој го велича Аллах джелле джелале. Меѓутоа, ние главно ќе застанеме кај еден курански ајет под број 18 и 19 од сурету Намад. Бидејќи тука има нешто што ние како народ, иако се сметаме за рационални, за паметни битија, мравките се попаметни од нас.
i možeme da učime i da zajame lekcija od mravki. Allah Jalla Jalalu zboruva za Suleiman a.s. I znamo deka Suleiman a.s. Allah Azza wa Jalla mugi podčini site stvorenija da mu služat na Suleiman a.s. Da go poznava jazikot na životnite, jazikot na suštestvata. Тоа е со помош на Аллах Джелле Джелалу. И Сулейман алейхиселам го разбирал јазикот на птици, јазикот на мравки, јазикот на пчели, јазикот на врапчиња и на све. 18-ти ајет сурету Немал. Господарот Аллах за Джелле дава лекција. Таа лекција е многу важна за оние што имаат разум. Вели Аллах за Джелле: حتى اذا اتوا على واد النمل и кога дојдоа до долината на мравки кој Сулейман алейхи салату ва салам и неговата војска муфесирите велат тоа било во фи арди шам во земјата на шам а кога ќе се спомне шам тука влегува Палестина Сирија Јордан Либија меѓутоа шам тоа е термин кој се употребувал во време на пејгамбер алейхиселам. Како денес, како ќе речеш Балкан, или прво, кој ќе речеш Југославија. Се да му речеш некому Југославија, по младиве генерации, не знаеш што е Југославија. Видеш, прво била една држава, сега не се направени осум. Во Арду Шам, во земјата на Шам, кај што живеел Сулейман алейхиселам, тоа било Палестина, дојде Сулейман алейхиселам со војска. Војска и на луѓе, војска и на животни. Дојде во една долина, вели Аллах за оджелне, во долина на мравки. Значи во место, кај што има мравки. Калет немлетун, и една мравка, ова се курански ед. Ова не е зоологија. Значи наука за животни, ова е курански зборови. Ама Аллах ги спомнува за да ти земеш поука, зашто мравката е по-паметна од човек. И мравката има по-организиран живот, систем од човекот. И мравката не е злонамерна како луѓето. Ова ќе го потврдат куранските зборови. Калет немлетун, и една мравка рече. Некој викаат мравка, ова мравка била извидувач. Или стражар. Бидејќи во светот на мравки, ти имаат своји лекари, своји војници, своји чувари, своји стражари. И замисли мравка, како створение, како чудо во Куран, мравка е толку ситно створение, а може да носи 20 пати поголем товар од незината лична тежина. Ако заеме пример човек, човек ако има 70 килограми, да може да носи 20 пати од неговата тежина. А тоа значи тон и 400 килограми. Мравка носи 20 пати на незиниот грб товар или храна отколку таа што поседува тежина. Калеб немлето. Една мравка рече: Ја ива немлу, о дружино на мравки, утхулу месакинекум, влезете вашите домови. Значи мравка им вели на незините сонародници: влезете во мравјалник, сокрите се. Зошто? Ла јахтименнакум Сулейману ва џунудуху ва хум ла јашурун. Да не ве изгази Сулейман и неговата војска ва хум ла јашурун, без тие да осетат, без тие да почувствуваат. И сега овде како има поука. Ако човек чита, зашто Али радијаллаху анху вели многу читаат, ама не разбираат. Вал кираету би дуни тафакур и даату лвакт. Читање без размислување е губење на време. Се читаш ти, не размислуваш само така, тоа е губење на време. Или сега слушаш, не размислуваш. И ова после дома него,
analiziraš. Ti ovdje kada dokada si, slušaš, uživaš, super je. Ma ko će da je natvor, ništa nema za tebe. To ja stigavam suratu, nemalo sam najisti 19. ajde, zemi otvori gi. Pročitaj gi, analiziraj gi. Ova mravka koja ako vide Suleman dođa sa vojska, im veli, ejo nemlu, odhulu me sakinekom, o mravki, vleze to vašite domovi, skrijte se pod zemlja. Zašto? Najakti men nekom. I reći, postoji opasnost. Opasnost neka Suleman i njegovata vojska može da vi zgazat. Ama kako da vi zgazat? Namerno? Ne. Vahum laješirun bez da znat. Vidi kako mravka nego obvinuva na Suleman a.s. Ta veli Suleman je pravedan vladar. To je u nijeden slučaj nema da vi zgazi. Ama, pošto ste mnogo sitni, vahum laješirun može da vi zgazat bez da čustvovat. Bez da osjeti, bez da vidi, bez da znaje. I ovdje kad se vidi koliko mravka znaje da počitva pejgamber. Zašto mi je, kako luđe, ako primjer neko sretneš u čarši i pomine kraj tebe i ne ti dal selam ili ne tebi dali ti, to se pravi golem, ne mila da selam. Se pravi španec. To je kozne oči da kaj mu bile. To je možda malo problem, jer čovjek ne gleda s oči. Čovjek gleda s um. Oči je samo sredstvo. Mravka veli, o mravki, prvo gledaj mravka gdje upomenula na svojata zednica, na opasnost. Vidi opasnost. Ovo ovdje kad pokažemo koliko mravka ima kolektivna svest. Što je kolektivna svest? Ne individualna svest. Ne sebična svest. Mene da mi ide dobro, pa što mi je gale? Čekaj, ide Suleman sa vojska, ja da se skrijem, pa drugi da nekaj izgazi. Ne, ne, ne. Ova ne go pravi mravka, a vuđe go pravi. Ta veli, ejo, namli! Та ако видите дека доаѓа опасност, мравката застана и повика: о, мравки! Утхулу ме сакинеко, влезете во вашите домови, сокрите се, влезете под земја, бидејќи доаѓа Сулеман со огромна војска и може да ве изгази без да осети, без да знае, без да почувствува, без да ве забележи. Видите, мравка го предупредува на своето друштво, го предупредува на своите сонародници. Постои опасност. Пејгамбер салаллаху алейхи ва селлем, зошто Аллах джелле джалалу го припремаше 40 години, па потоа го испрати како пејгамбер. И пред да стане пејгамбер имаше едно име. Ас-садик, ел-емин, доверлив, искрен и чесен. Ас-садик значи оној кој е доверлив, кој е чесен, ел-емин, кој е поверлив. Значи, кој ќе му повериш нешто, било збор, било пари на аманет, било што, тој ќе го исполни како што треба. Зошто Аллах го припремаше да добие кај луѓето прифатеност и да стекне доверба. И која застана на брдо Сафа и рече, ајо нас, о луѓе, значи во Мека, првиот ден која постана пејгамбер, о фамилија на Абдулменав, о фамилија на Бену Фихр, о племиња, што велите? Ако јас ви речам, им не мин во рај, ако зад ова брдо сега доаѓа конјаница која сака да ве нападне и да ве уништи, е антум мусаддикује фи, дали вие ќе ми поверувате? Значи, пегам се го собира народ, на брдо зад него не се гледа. Затоа свика Сафа, брдо, ритче, високо место. Као народе, ако јас ви речам дека зад мене се доаѓа конјаница или непријателска војска која доаѓа со опасност да ве збриши, дали вие ќе ми поверувате? Што рекува? Секако, маѓа рбна, ми никој пат немаме вкусено од тебе лага. Деши ти си доверлив и чесен. Ти кој ќе зборнеше зборното. Значи, пејгам селем после ги предуби, инни мундиру лекум бејни еди сак. Значи, јас сум ваш опоменувач пред да дојде судниот час. Кога секој ќе од вас да полага рачун пред Аллах джелле джалалу. Значи, пејгам селем дојде да го предупреди народот. Учените луѓе, ел улема варасту лембија, учените луѓе се наследници на пејгамберите. Учените луѓе, нивната задача, те луѓе се наследници на пејгамбери.
I učen čovjek koji te sovetuva, toj te saka. Čovjek koji ti veli deteno tvoje greši, pravi nekoja rabota što ne je ubava, te uči, te preduprediva, toj ne ti je duško. Toj te saka. Vidiš i na arapski nasijeh. Sekoj pegamer mu reče na svoj narod, inni lekum nasihun amin, ja sam vaš sovetovač. Go vika mi vas nasihat. Nasihat je arapski zbor, što je prevod znači sito, i koja to sito, dali frvaš mleko, i ono što je čisto dolu pađa, ono što je gore ostanova. Ono koje je preduprediva, pegamberot, učeni od čovjek, to je go saka ono što je najčisto za vas. Ono što je najdobro. Ako je iskreno imena Allah za ođelja. Znači, pegam se nam go preduprediva svoj narod. Ova mravka gi preduprediva na svoj narod. I veli blezete da ne bi izgazi Suleman i njegovata vojska bez da počustvovate. Fatabassama dhahikan min kauliha, veli Allah. I Suleman se nasmeja od nizimite zborovi. Od koje zborovi? Na mravka. Kako je razbra Suleman, ali sam? Vidiš, Suleman znaše. Allah go nauči. Allah go nauči jazik od na ptici, na životni, na sve. Fatabassama dhahikan min kauliha, veli Allah. I se nasmeja Suleman od nizimite zborovi. I što reče? Wa qala rabbi awzini, gospodaru moj, dozvoli mi anashkur ni'matika, da ti se zablagodaram na ovije brojni blagodeti za koje me počisti. Wa ala walidayya, ina mojih roditelji. Bideš roditelj na Suleman alejhi salam beše Davud alejhi salam. Deši Suleman je pejgamber, sin na pejgamber. Wa an'amal salihan tardahu, i Allah vozmiš mi da pravam djela sa koje ti će biti zadovoljen. Uadkhilni bi rahmetike fi ibadike salihin, i so tvoja milost vnesi me među tvojite ubavi dobri robovi. Vidite Suleman alejhi selam, ti da go poznavaš jazik od čovečki jazik da poznavaš, ljudski jazik je bogatstvo, a kamo li jazik od na životu. Suleman alejhi selam jedan den letaše, go nosaše vetro po vozduhu, to je kuranski. Sakaš veruješ, sakaš ne veruješ. Go nosaše vetrot. Allah veli mu kura, vasaharna lehu riha. I mi mu go podčinivme vetrot. Što mu go podčin? Znači na vetrot mu naredil Allah, nosi go Sulemana levo, desno, kaj će posaka. Bez nafta. Nema potreba održavanja. Veter. Jedan den Suleman alejhiselam u vazduh. Vetrot go nosi. Koga dole na zemlja, zemljodelec. Zemljodelec raboti na zemlja. I koga go krena njegoviot pogled, kon nebo. Koga zabeleži Suleman alejhi selam, go nosi vetrot. I reče, subhanallah, slaven de Allah. Ma takum mulke Sulemane vale Davud, slaven de Allah. Koliko ve počestil vas, o familijo, na Suleman i na Davud. Za da nije se dvižime, potrebno je sredstvo. Bilo konj, bilo kola. A da imaš ti konj ili kola, potrebno se sredstva da ga održavaš. Treba konju da ohraniš, kolo treba da održavaš, treba da praviš registracija, treba da praviš servis, da frlaš nafta. A vetar te nosi. Koja vide za medanec od... Reče, subhanallah, slava da Allah. Koliko ve počestil vas. Ovo je važnost. Mnogo Allah će rešano ki počestil luđe deneska. Ama da li luđe to prav dovoljno su, kako Suleman sam, rabbe ozini, Allah dozvoli mi, ovozmoži mi da ti se zablagodaram, što mi gi dadove blagodeti. I Suleman alejhiselam vetrot mu go donese toj glas, toj zbor na toj zemljodelec. Slaven da si Allah, koliko si ga počestil familijata na Suleman i na Davud. I sleze Suleman alejhiselam. Mu naredi na vetar da go sleze na zemlja i zastana pred zemljodelecom. Od kako go pozdravi, go praša. Reče, povtori ga tije zborovi koji ga reče prethodno. Ona što prethodno go reče, kaže go pak. Čovjek od supnaši. Počne da se trese. Vidiš, ne znaju zašto. O Suleman pejgamber. Vidiš, Suleman ne znam, ne bil samo pejgamber. Toko bili kralj. Bili vladar. Vladar posebno na Jerusalim. Na Damas. Na Jerusalim, na Bejtul Magdis. Na kućata Bejtul Magdis, znači, kaj mezu del Aksa. Moriče, kaži što reče, rečeš, ništo ne rekao. Povtori ti je zborovi preska što reče. Pa reče, rekao samo, subhanallah. I ovaj zbor treba čovjek da ga potrebi. Kako musliman, koga će vidiš nešto začudenje ili nešto što je neobično, i to će subhanallah, slaven da si Allah.
Lale! Juh neko čovjek lale, iće go zarođiš, iće go pamneš. A vallahi, rekao pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, el ajnu hakun, oko to je hak, zareko te hak, uroko te hak, oko to. Može na čovjeka da go frli u grob, a kravata ili kamilata da frli u kotar. Rekao pejgamber sallallahu alejhi ve sellem, hadis sahih. Što? Ako čovjek vidi nešto i reče lale, ili dijete malo, ili nešto ubavo, to ko ne reče mašallah. I čovjek odreće subhanallah, slavim da si Allah, koliko si ih počestio u familijata na tabu ti na suljama. I suljama reće, vallahi, billahi, tallahi, le te spihatu vahide, ovaj tvoj zbor subhanallah je povreden, posakan i potežo kaj Allah djelle djelaluhu od sve što go poseduva Suljaman i Davud, od svite blagodeti što gi poseduvat, ne vreda toliko kaj Allah koliko jedan zbor subhanallah. Slavim da se Allah. Zašto? Vidiš i to je imen Allah Jalla Jalaluhu. A imen Allah Jalla Jalaluhu je povredno i poteško od sve što je na ova dunja i sve što je na ova zemlja.